Мене, да се надоврзам на она што го кажа претседателката на Републичкиот совет за безбедност, ние како Министерство за внатрешни работи, заедно со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, преземаме превентивни акции, покрај оние репресивни акции за кои што ве информираме секојдневно, каде што ги санкционираме несовесните возачи, преземаме и вакви превентивни акции со цел да ја подобриме сообраќајната култура, да влијаеме врз свеста на граѓаните дека мораме да ги почитуваме правилата и на тој начин заеднички да придонесеме да спасиме што е можно повеќе животи. Ние покрај овие превентивни акции имаме и репресивни акции. Во текот на ноќта вчера кон денеска, значи, имаме 28 санкционирани возачи за возење под дејство на алкохол на територијата на Охрид, а во текот на вчерашниот ден имаме 574 санкции за возење со брзина поголема од дозволената. Јас им благодарам на огромниот број на граѓани кои што со своето почитување на правилата придонесуваат за општата безбедност. А ги повикувам и оние кои што досега не ги почитуваат правилата да ни се приклучат и заеднички да ја зголемиме безбедноста на патиштата. Ви благодарам.